денес техничкиот министер Оливер Спасовски на најгруб начин го девалвираше правниот систем и ги погази сите правни принципи врз кои е втемелена работата на Министерството. Со бесправно и еднострано подпишување на решенијата за распоредување на раководни позиции на 11 лица вработени во Министерството за внатрешни работи, Спасовски на најдобар начин покажа дека за него не постои устав и закон, туку само негов личен интерес и интерес на неговата партија, што е во директна спротивност со законот за преодна влада на Република Македонија за спроведување на избори за пратеници и со актот за организација и систематизација на работните места во Министерството.